Цело лето остана заматена водата со која градскиот базен во Кочани беше наполнет уште минатата година, бидејќи оваа сезона објектот воопшто не проработи. Ниту прашањата на 67-та седница на Советот на општината не помогнаа веднаш да се добијат подетални информации за надлежностите по забелешките во јавноста упатени кон комуналното претпријатие Водовод, зошто базенот не беше ставен во функција. Додека се уште бил важечки 10-годишниот договор со кој објектот му бил даден на стопанисување на Водовод до 2024 година, а тој пак имал договор со приватна фирма за користење, во јули 2017-та општината објавила повик за технички диалог за јавно-приватно партнерство за изградба на спа центар. Потоа бил склучен и договор со истата фирма од Кочани на период од 30 години. На седницата на Советот, на која се разгледуваше финансиското работење на комуналното претпријатие во првите 6 месеци од оваа година, советниците прашаа зошто за прв пат по повеќе години базенот остана со заматена вода и не работеше. Зошто првото прашање базентот оваа година не работеше и второто прашање дали е точно дека договорот на центарот Спортски Зорик е истечен или докаде е со него, кој ќе биде нов концесионер, бидејќи чаршиските муабети се дека веќе до 24-та, до јуни месец се истече, значи скоро цела година нема договор и од таму ви е тај минус на наемнини. Точно е дека е имал договор Водовод со која компанија, Месман, мислам дека се викаше компанијата. Да. Е така. На 10 години за користење на тај простор. Кој е истечен директор договор? Истечен е 24-та година, 27-6 мислам дека беше. Паралелно со тоа, ќе ви кажам се што знам. Нема што да крив. Паралелно со тај договор, додека Водовод како го има со него за закуп на базентот таму и плаќање на годишна наемнина, истата компанија склучува договор за јавно-приватно партнерство со општината. На 30 години, колку што знам. Мисля дека 2018, али не, 17, окей, 7 година. Овие, колку сум ја, 4 месеци. Сакав да добијам одговор јас како што е работата со состојбата со базенто. На крајот пишавме на нив допис да ни го отстапат базенто на наше користење ради тоа што изминат договор со меѓу Водовод и таа компанија. Одговорот од нив беше дека они имат склучено договор за јавно-приватно партнерство со општината. Натаму не е веќе наша ингеренција. Ние известивме општината и бараме мислење што понатаму. И од општината добивте ли фидбек? До сега не. Очекувам дека ќе добиеме наскоро. Во договорот има опција дека може да се продолжи со истата компанија по завршување на договорот, има опција да се продолжи наредните 5 години под истите услови ако има значителни влучувања. Така стои во договор. Не е продолжен. Не може ни сега да се продолжи пошто измина. Во јули 2017 година, во периодот пред потпишувањето на договорот за јавно-приватно партнерство, од општина Кочани информираа дека претходно изготвената физибилити студија покажала дека базенот треба да се додели за период од 30 години. Вкупната процената вредност на договорот изнесувал 1.330.000 евра без данокот на додадена вредност. Од овој износ капиталната инвестиција била околу 845.000 евра, а инвестицијата на закупецот во летната дискотека Аква бил во износ од 488.000 евра, што е утврдено од страна на овластен проценувач. Според студијата, минималниот износ на надоместокот што приватниот партнер би требало да и го плаќа на општината изнесувал најмалку 10.000 евра годишно. Од тогашниот сектор за планирање и развој на општина Кочани дополнително информирале дека според договорот што би се склучил, приватната компанија како партнер има обврска да го изгради спа центарот за период од 3 години. При тоа, приватниот инвеститор имал можност да го преотстапи договорот и на трето лице со претходна согласност од општината. Според информацијата од општинските служби во 2017-та, доколку се склучи договор за реализација на спа центарот, требало да престане важноста на дотогашните договори за користење на објектите кај комплексот на градскиот базен.
канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.